Здраво на сите. Околу Европската унија, мако трпниот процес на интегрирање, економските бенефити и многу други интересни прашања разговараме со Симонида Кацарска и Стефан Ристовски. Двајцата доаѓаат од Институтот за европска политика ЕПИ. Симонида, во март 2020 година, тогашниот премиер Зоран Заев информираше дека е донесена одлука да се почнат преговори со Европска унија и имаше една оптимистичка, можда и помпезна најава, честитки граѓани, почнавме преговори и така натаму на социјалните мрежи. Помина време, некако па не почнавме баш преговори. Па во 2022 година, наследникот премиер, значи Димитар Ковачевски, повторно на седница на пратенички прашања рече почнуваме преговори со Европската унија и на крајот во 2024 година лавина реакции ни предизвика веста дека Албанија почнува преговори по поглавја, а ние не. Може ли да ги поясниме овие случувања? Значи, почнавме преговори или не почнавме преговори? Што Албанија сега стори, што ние не сторивме, односно колку сте тие понапред од нас и што се ова значи за нас како држава? Нашите преговори беа тема долго време во јавноста, помеѓу политичките елити, носителите на одлуки. Всушност, ние нашата прва препорака да ги започнеме преговорите од страна на Европската комисија доаѓа 2009 година, кога беше блокирана од страна на Грција поради спорот со името. Тоа што формално значеше е дека всушност комисијата, Европската комисија како административното тело им препорачува на државите членки кои што се носителите на одлуки на Советот да започнат преговори со Македонија тогаш. Таа година ние добивме исто така визна либерализација. По друга постапка, истите тие држави членки одлучиле дека ние сме ги исполнили условите за визната либерализација и тука донеле одлука во однос на почетокот на преговорите, не ја донеле одлуката. И всушност ние во таа позиција од 2009 година бевме до точно 2020 година. Во меѓувреме многу работи се случија, примарно кон оваа одлука од 2020 година, придонесе решавањето на спорот за името. И во 2020 година, после одредени промени на методологијата кој што ги побара Франција, мислам дека дел од гледачите ќе се сетат, ние имаме одлука на истите тие држави членки дека државата треба да ги почне преговорите. Е сега, оваа постапка, формалната постапка на пристапниот процес, не се менува како што доаѓаат нови кругови на проширување. И факт е дека станува се потешка, покомплексна во однос на тоа што било случај со државите 2004-2007 година. Тие овај период, затоа го споменав, барем од 2009 до 2020-та, дел од нив го поминале веднаш, го поминале во тек на еден ден. Комисијата препорачала и била донесена одлуката за преговори. Нивните преговори траеле 6-7 години. Очигледно е дека во Западниот Балкан, во нашиот случај, дојдовме подоцна, после многу кризи во ЕУ и работите станаа многу по-комплексни. 2020-та имаме оваа одлука за почетокот на преговорите, меѓутоа, кон таа одлука, Бугарија имаше посебно своје мислење, посебни барања, во однос на тоа како треба да изгледа документот кој ги регулира преговорите. Преговарачката рамка, кој што, да, знаете, честопати се вели дека во нашата држава премногу ги дискутираме овие документи, меѓутоа, може би и недоволно, и имаше посебни барања во однос на преговарачката рамка, и тој процес на договарање како тие барања на Бугарија ќе бидат или нема да бидат и до кој степен ќе бидат вградени во преговарачката рамка траеше ефективно до 2022 година. Мала дигресија. Многу често се спомнува бугарските барања се дел од преговарачката рамка. Што тоа значи? Прво, што би значило преговарачка рамка без бугарски барања или што е ова што сега нашите политичари го зборуваат? Лошо е што бугарските барања влегаа во преговарачката рамка. Што тоа значи? Видете, Бугарија имаше многу документи на својот резолуција на парламентот, уште во 2019 година, во кои што бара од нивна страна многу прашања поврзани со самиот договор да бидат вклучени во нашите преговори. Договор
кога извинете, видиш, договорот мисли, за добрососедство од 2017-та, ако не се лажам. Да. 2017-та година. Тој договор, тие имаа многу барања и всушност во текот на тие две години се дискутираше дали и како ќе се поврзат на некој начин нашите преговори формално, односно преговарачката рамка, со барањата на Бугарија. Да не заборавиме дека во нашата преговарачка рамка, всушност и во договорот од Преспа, има одредби кои што се врзани со нашите преговори. Така да, на некој начин и двата, Бугарија го моделираше своето функционирање и врз основа на тоа дека Преспа е во одреден, во одредена мера врзана со нашите преговори. И како резултат на тоа, одредени во текот на тие две години, поминавме многу процеси низ кои се толкува или се поставува нови барања. Веројатно и од наша страна како треба да изгледа рамката, службите на Европската комисија се обидуваа да ја моделираат до одредена мера. Меѓутоа, Бугарија тука секако имаше најголемо влијание како држава членка на, на ЕУ. Како резултат на тоа, кај нас во нашата преговарачка рамка има специфични барања, кои што не се, не знаеме дали ќе бидат единствени. Веројатно ќе креираат некоја форма на преседан понатаму во, во процесот на ЕУ интеграција, што е, што е проблем кој што самата ЕУ го идентификуваше. Меѓутоа, делот е најпрвен уште во самите, уште од делот на клучните постулати на самата рамка, ги имаме двата договори добрососедството, кое што е прашање во ЕУ секогаш се дебатирало на кој начин тоа прашање треба да биде вклучено во самата, во преговарачка, во преговарачката рамка, кое што е всушност еден документ како устав на преговорите. Тоа е начинот на кој што ние кое што ги регулира односите помеѓу нас и нив. Кои специфичностите во нашата преговарачка рамка, да речеме, во однос на сите други држави? Видете, наједноставно речено. Тешко е да споредите со сите држави, бидејќи на пример Србија има свое посебно поглавје за односите со Косово. Меѓутоа, ако погледнеме во широката слика, тоа е поглавјето 35. Ако погледнеме во широката слика, во моментот Косово е дел од уставот на Србија формално. И секако дека односите со Косово би имале и би имале импликации врз тоа како би би се развивале политиките во Србија како држава членка на ЕУ. Тоа е, би имало формално, би имало големо значење. Србија тврди дека тоа е нивна територија, имаат граѓани, значи ЕУ, од ЕУ влечеме права, значи има има веројатно и поголема разбирање зошто регулирањето на односите со Косово како територија и дел на кој што живеат одредени граѓани се дел од преговарачката рамка. Во нашиот случај, тоа што веројатно треба да го споменаме прво е дека формално комисијата ќе мора да го следи, ќе мора да известува всушност на почетокот на секоја меѓувладина конференција, односно кога ќе се среќаваат нашите, најчесто нашиот премиер и нашата делегација со 27 држави членки, ќе има обврска комисијата да известува за прогресот во имплементацијата на договорот за добрососедство со фокус на работата на историската комисија. И секако дека имаме специфични барања, ќе има специфични барања Бугарија во однос на самиот акцијски план за заштита на на што би рекле ние на мнозински заедници, меѓутоа во формалната терминологија на ЕУ, националните малцинства, бидејќи таму има специфични области кои што се од интерес на, на Бугарија, меѓутоа тоа ќе дојде допрва. Како посебен дел на нашите, на нашиот сет на документи кои ги регулираат преговорите, се заклучоците на Европскиот Совет, со кои всушност одржувањето на втората меѓувладина конференција е условена со носењето на уставните измени. Тоа не го објаснивме доволно, само да се навратиме. 2020-та ја споменав, донесена од луката, до 2022-та се дискутираше како всушност бугарската страна, што го бараше Бугарија, ќе биде инкорпорирано во нашата преговарачка рамка. Меѓутоа, не само тоа, поради промената на самата методологија, Европската комисија наоѓаше начин на кој што ќе ги моделира преговорите според новата методологија. Тие си имаа и своја внатрешна работа во самиот тој процес. И тоа што се одлучи е дека 2022 година, ако не се лажам, некаде 15-16 јули, ние ја одржавме првата меѓувладина конференција со ЕУ, со која што формално се во терминологијата на ЕУ го започнавме отварачка фаза на преговорите. Значи, ЕУ е многу вешта, во секогаш била вешта во однос на
креирање на и нови термини, поделба на, на самите процеси. Не е тоа само случај со нас, бидејќи да, да не западнеме во ламентирање. Босна има многу повеќе услови во моментов за започеток на преговорите од оно што го имаат Украина и Молдавија, поради многу причини. Mm-hmm. Значи, во нашиот случај, тој, таа прва меѓувладина конференција се одржа тогаш, започна процес во за објаснување на законодавството на ЕУ, кој што делумно беше започнат и 2018 година. Значи, скринингот има два дела. Во едниот, оно што го нарекуваме објаснувачки скрининг, комисијата го објаснува што процесот на... го објаснува законодавството на ЕУ во сите 33 поглавја, додека пак во билатерално, во фазата на билатерален скрининг, државите членки седат од другата страна и објаснуваат и бараат објаснување за тоа како ќе се усогласите и поставуваат свои специфични барања. Ние сега во моментов, колку сме близко или далеко од станување на полноправна членка на Европската Унија? Видете, ова... Многу, мислам, тешко прашање, меѓутоа да се обидеме да дадеме еден краток одговор. Колку целта која што имаме ни се оддалечува се повеќе и повеќе или па се доближуваме до неа? Ова прашање мораме, иако сакаме едноставен одговор, мораме од две перспективи да го гледаме. Првото е дека очиглено е дека нашиот процес на ЕУ пристапување е многу многу долг. Нашиот, ние сме првата држава која што го потпиша која што ја потпиша спогодбата за стабилизација и асоциација 2001 година. И како резултат на тоа, всушност сме високо усогласени во нашето законодавство во однос на фазата каде што се наоѓаме. Ова може ми звучи многу комплексно, меѓутоа всушност пристапувањето во ЕУ е процес во кој што државата го трансформира своето законодавство да се прилагоди на барањата на ЕУ. Колку подобро, колку порано сте го започнале тоа и сте работеле на тоа, вие имате одредена предност и тоа е нашата предност. Србија и Црна Гора се многу понапред од нас формално во преговорите. Црна Гора е веќе при крај, говори за затворање, но нашата усогласеност на законодавството, значи реалната слика на државата, е скоро како Црна Гора. Тоа е предно за нас. Ние имаме подобра храна, ние имаме побезбедна храна, имаме подобра царина, имаме многу други области во кои што подобро стоиме, иако веројатно често пати и во многу области се критикуваме себе. Се рече, тоа е предност, но... Тоа е предност, но... Вториот дел на приказната е оно што го прашавте, колку сме далеко од полноправно членство. Тоа е многу, многу тешко прашање. Во моментот... Значи, ние се уште се наоѓаме, реално, ако го погледнеме формалниот процес, ние сега, да, Албанија ја одржа оваа втора меѓувладина конференција која што ја споменав. Значи, дека се еден чекор пред нас? Тие се чекор формално пред нас, меѓутоа, не би исклучиле дека е невозможно, и Европската комисија очекува дека кога ние ќе ги започнеме преговорите, поради оваа усогласеност која што ја споменав во предходното прашање, теоретски би требале да одиме поврзо. Не е гарантирано, бидејќи сепак ќе зависи од оно што од нашите перформанси. Ние сме свесни дека 23 години после подпишувањето на спогодбата за стабилизација и асоциација бавно оди, да се навратиме на основното прашање на кога ја очекуваме членство. Ако го погледнеме, свесни сме дека 37% некаде според последниот евробарометар во Северна Македонија мислат дека ние нема никогаш да станеме членка на Унијата, меѓутоа исто така на основното прашање. Ако утре има референдум, како ќе гласате? 65% се уште велат ќе гласам за. И тоа е многу важно да го потенцираме. Дали Европската Унија во моментот дискутира формати, се навраќа на тоа што, како треба таа внатре да се реформира за да се прошири? Така да прашањето на тоа дали кога ние би станале членка не е само не зависи само ниту од нас, ниту од нашите специфични проблеми. Туку и тоа како Унијата и дали ќе се преуреди од Унија од 27 да може да акомодира 33 или пак 36, за што говориме во последно време. Има ли оптимизам? Кај тебе, бидејќи си личност која што ја следи оваа состојба, односно состојбите со ја многу долго време, има ли оптимизам дека ќе станеме некогаш членка на Европска Унија? Или барем во догледно време дали ќе станеме членка на Европска Унија? Во една реченица. Јас мислам дека немам, веројатно сум премногу долго во ова и немам избор освен да бидам оптимизам. Веројатно може би кога сме престари веќе имаме премногу интереси во целокупниот процес за да се откажеме.
Историјата не ја покажува дека таа дека може да се адаптира, тешко се адаптира, меѓутоа честопати кризите и влијаат да се трансформира позитивно. Ке излажам ако не би рекол, ако не споменам дека порастот на десницата и многу од улогите кои што тие ги десницата ги доби, на десницата во ЕУ, не ме плаши. Како и трансформацијата на процесот на европска интеграција во трансакцијски процес на тоа што бараат државите членки и можеби следните кандидати, меѓутоа сепак би рекла дека се уште сум оптимист. За да се обидеме малку да одиме контра овие евроскептични процеси, што значи членството во Европската унија за нас, односно за Македонија или за македонската економија? Прво благодарам за поканата да можам да учествувам во дискусијава денес. Преразборам за нас, веројатно фино би да се потенцира дека тоа што Европската унија се повеќе станува политичка унија или станува дискусија за политичка унија, таа во суштина останува економска унија. Продлабочувањето на економската соработка е онгоинг дискусија во ЕУ, отварање на нови политики, каде што заеднички ќе се соработува, заеднички ќе пробаат да се подобри конкурентноста на економијата, значи, стандардот на граѓаните. Тој столб е неисклучлив од или е сршта на ЕУ. Сега, за да се биде членка на Унијата, еден од критериумите е, нели, така наречен економски критериум, од копенхагенските критериуми. Најшироко дефиниран е, вели, треба да бидете функционална пазарна економија, која што е способна да се справи со конкурентските сили на единствениот пазар на ЕУ. И тоа, ако малку повеќе се раздроби, гледаме како ЕУ не оценува нас, дали сме подготвени, опфаќа многу аспекти. Макроекономска стабилност, овозможувачка деловна средина, развиени финансиски пазари, развиени пазари на труд, образовна политика, социјална политика, инфраструктура, и не зборуваме само за патна, зборуваме енергетика, дигитална инфраструктура, инвестиции во развој и во истражување и развој, иновации. Како стоиме ние на овој план? На предокот во овие области ЕУ не оценува дека сме умерено подготвени или добро подготвени. Тоа е оној добар дипломатски речник, умерно. Тоа се општите оценки, да. Меѓутоа, за да, значи, за да се исполнат овие критериуми, необходно е да се направат, да речеме, две широки области на широки чекори. Едниот е хармонизацијата со Европската унија, имплементација на законите во секоја од областите. Тоа е во области каде што ЕУ има компетенции, може да ги регулира европските пазари или да ги регулира начините на кои што се спроведуваат одредени политики. Во оваа област, ве слушав со Симон и да разговаравте, стоиме добро, не во сите области секако. Стоиме добро во хармонизација, не чинам дека стоиме многу добро во имплементација, стоиме во пишување на законодавството, може би подобро, или транспонирање на хартија. Во имплементација не сум баш сигурен. Па тоа е поврзано и со вториот аспект, како ние треба да ги го постигнеме економскиот критериум. Тоа е, се однесува и за овие области каде што постои хармонизација или постои европско законодавство, и во области каде што ЕУ нема цврсти ингеренции, па е оставено на държавите да самостојно да регулираат одредени области. Само за појаснување. Еве, речеме, социјалната политика, образовната политика не се цврсто утврдени на ниво на Европската унија. Инвестициите во развој не се цврсто регулирани како тоа треба се случуваат. Имаат државите слобода тоа да го, да го организираат во своите држави. Е, сега, за овие политики, а и за самото хармонизирано законодавство, треба следи имплементација. За таа имплементација е потребно да се да имаме соодветна институционална инфраструктура, способна да да имплементира политики, соодветен стратешки пристап кој што одговара на потребите на државата и на економските субјекти, и секако буџет кој што ќе ги поддржи овие политики. Ако гледаме извештајот на Европската унија, ние често ќе забележиме имаме многу значен пониско ниво на инвестиции во образование, пониско ниво на инвестиции во истражување и развој.
Понизок зборуваме од просечниот на ниво на ЕУ. Токму така. Што треба, еве, ако те прашаме тебе, во својство на експерти се замислуваме дека ти си оној кој што треба да ни даде сега еден многу краток одговор, но концизен. Што се првите три работи што треба да ги направиме за да напреднеме економски кон интеграција во Европската Унија? Три чекори. Тешко е да се одберат само три. Нека се пет. Има многу области, але веќе пробаме пошироко да одговориме. Необходно е да се консолидира управувањето со јавните финанси. Тоа се забележа од институционалната рамка до соодветно прибирање, распределување и користење на средствата, соодветно следење на трошењето, колку тоа се е ефективно за целите за кои се распределени средствата, соработка со сите субјекти во оваа насока. Тоа ќе влијае во многу аспекти. Дали пристап до финансии на приватниот сектор, дали зборуваме за унапредување на инфраструктурата во образованието, енергетиката. Од аспект на буџетот, односно од аспект на оние, да речам, ќе ги наречаме фамозни ЕУ фондови. Што би значило ние да бидеме членка на Европска Унија? Често слушаме, значи имаме ЕУ фондови во држава, ние не ги користиме, не се доискористени, би имале многу повеќе ако сме членка и така натаму, и така натаму. Тоа се некои информации кои што провејуваат во јавниот простор, ама па и не се многу јасни. Што би значило ако може да појасниме наше членство визави фондовите и како ние може да ги искористуваме, зашто се тие фондови наменети? Па буџетот на ЕУ или фондовите кои што ги даа на располагање на земјите членки се биле фамозна дискусија која се формирала Европската Унија, тогаш Европската заедница, заради тоа што земјите членки се гледале дека формирање на еден заеднички пазар има различно влијание врз секоја од економиите. И тогаш постоеле повеќе и помалку развиени земји членки, па европските фондови на некој начин даваат поддршка на помалку развиените да го стигнат нивото на развој, а и некој ќе рече дека може би биле политичка компензација за да се договори отварањето на пазарите. Е сега, во текот на проширувањето на ЕУ, ЕУ има употребувано различни предпристапни инструменти. Она што ние сега користиме инструментот за предпристапна помош, на него му предходеа други фондови на кои што предходно земјите од предходното проширување ги користеа. Ние ги имаме на располагање овие средства, а баш утрово пред да дојам читав една анализа која што вели дека просечно во ова повеќегодишна финансиска рамка на ЕУ, Северна Македонија добива околу 90 милиони евра годишно. Добро. Односно и се на располагање. Нивото на користење е друга дискусија. Доколку биле членка, истражувањето на колегите од Белград вели дека ние би имале пристап до околу 450 милиони евра годишно од буџетот на ЕУ, што суштина е околу 5 пати повеќе средства кои што ни се на располагање. Со тоа што ако ние сега не сме спремни да ги искористиме, како да стигнеме спремни да станеме, се извинувам, спремни да ги искористиме во иднина ако имаме зголемена сума? И второто прашање ми е кое што можеби уште помалку го разбираме, зошто уствари не ги користиме ние средствата на Европската Унија? Лесно е да се каже толку се искористи, каде е проблемот? Оваа дискусија за ни требаат повеќе средства, ама не ги користите тие кои што веќе се на располагање. Тоа е многу интересно прашање. Дискусија која што јас веќе викам, дискусија на јајцето и кокошката дилемата, која е прво. Да, вистина е дека еден од аргументите е дека не ги користиме тие средства кои што веќе не се на располагање. Меѓутоа, па од друга страна, не се даени значајно повеќе средства на користење кои што ќе дадат сигнал дека е навистина политички корисно за оние кои што управуваат во моментот со државата да ги зајакне капацитетите на институциите да користат тоа што е на располагање. Заради тоа што искористувањето на средства, на тие поголеми средства дава можност навистина да креира голем политички капитал доколку се реализираат планираните. Значи можеби кога ќе имаме повеќе средства ќе имаме поголем мотив да ги искористиме. И една од другите согледувања е дека
ова е вообичаен тренд кај земјите кои што пристапуваат кон неју. Во првите години, средствата кои што се на располагање на земјите членки не се користат во целост. Потребно е приспособување, потребно е да се подигне така речениот апсорбционен капацитет на институциите за да се искористат средствата. И уште една работа, само пак ќе ти давам да прашаш, е дека начинот на кој што се програмираат и се користат средствата предпристапно и по зачленувањето на во ЕУ се разликува, без да навлекуваме во детали, тоа е децентрализираното менаџирање на ЕУ средства што им дава повеќе средства на располагање на нашите институции да ги менаџираат и да ги реализираат како проекти. Таа компонента во овој момент не е на доволно високо ниво заради различни причини за ние да им дозволиме на институциите да ги јакнат капацитетите. Неколку пати ги спомна институциите сега, кога зборуваме за фондовите. Дали фондовите се само за институциите, или може и деловните субјекти, бизнисот, малите микропредпријатија, така и нас големите, како и да гледаме, да ги искористуваат директно и во фондовите, и како функционира овој процес. И тука имаме едно подпрашање, може би последно, па и тешки прашања поставував, односно иницировавме дискусија која што речи си и нема крај. Дали македонскиот граѓанин непосредно според тебе ќе ги осети бенефитите во економска смисла од членство во Европската унија? Ајде да пробам заедно ќе одговорам. Секој студент кој што патувал користејќи ги Erasmus програмите. Секоја компанија која што користела Erasmus заради тоа што има компонента и за предприемачи. Имале директна корист од средствата на ЕУ. Секој граѓанин или компанија која што ги користи патиштата финансирани и изградени во нашата држава со средства на ЕУ, впрочем, се директни корисници на европските фондови. Тоа се однесува и за пречистителните станици, дистрибуцијата на вода, струја, пристапот на интернет и така натаму. Значи, на крајот на денот средствата може би во голема мера ги менаџираат институциите, меѓутоа сепак директниот бенефит оди кон граѓаните и бизнисите на и впрочем ние и денес чувствуваме голем бенефит за кој што може би сме или не сме свесни. Меѓутоа има, тоа е она што го кажа секој што бил на Erasmus, секој што вози по пат каде што има табла ова е финансирано од Европската унија, впрочем ужива од бенефитите на европските фондови. Така, и она што го се навратим на предходното прашање е дека потенцијалот кој што можеме ние да го имаме, првенствено преку целосно искористување на средствата кои што ни се на располагање, и доколку би биле членка на ЕУ, е мултиплицирање на бенефитот во ЕУ. Да не звучи само дека единствениот корист од ЕУ е пристапот до европските фондови. Се разбира, не зборуваме. Отварањето на европските пазари, значи сериозен бенефит за граѓаните кои што вршат услуги и компаниите кои што вршат услуги или се во областа на производство, дистрибуција, продажба на добра. Исто се однесува на капиталните пазари. Сега во моментов постојат различни бариери за пристап, кои што доколку ние би биле членка, не би постоеле за компаниите, но се тоа е условено со еден процес на приспособување за членството. Да. Дури да не постојат бариери, нашите компании, за да ги осознаат потенцијалните бенефиции за пристап до пазарот, начините како да пристапат на европските пазари, сами по себе значат трошоци за дадена компанија. Затоа е необходно сега со новите можности кои што ЕУ ги ветува преку фазно зачленување или постепено пристапување кон европскиот пазар, да бидат јасно искомуницирани со граѓаните и со бизнисите, да се прибере фидбек кои се областите во кои што ние би имале корист, доколку пристапиме порано пред да бидеме целосна членка на ЕУ, за да може соодветно да се и подготви приватниот сектор за тоа што ќе следи. Стефан, јас ти благодарам. Мислам дека имаме ние за уште неколку епизоди дискусија, меѓутоа ќе ја затворам тука, па се надевам дека во некоја идна прилика повторно ќе зборуваме на темава.